почитуван претседател на Совет, почитувани советници, почитувани драги гости, добро вечер. Денеска се навршуваат 73 години од конечното ослободување на Прилеп. Чествувајќи го со гордост овој историски датум, со посебен пиетет се сеќаваме на херојското дело на борците кои што на овој ден воделе крвави битки на сите страни на градот. Најжестоката битка се одвивала на местноста Песиобарце, во која загинале 237 храбри борци, вградувајќи ги своите животи за денешната слобода. За денешната слобода, која што треба да ја негуваме, која што треба да ја сакаме, која што треба да ја браниме и секогаш да остане вечна. Следниот ден, под победата на фашизмот, во нашиот херојски Прилеп, се стационирало целото воено и политичко раководство на новосоздадената македонска држава тука во Прилеп. Веднаш по конечното ослободување на Прилеп, во градот почнала да функционира президиумот на АСНОМ, главниот штаб, а формиран е и Народно-ослободителен одбор на Прилеп. Де факто, овде почнува да функционира градот со сите своји органи и тела. Идеалите на хероите се и наши идеали во ова современо доба. Битката продолжува, но сега битката продолжува за економски развој, битката продолжува за нови работни места, за стопирање на иселувањето на младите, за модернизација и урбанизација на секој дел од градот, за сестран, инфраструктурен, образовен, културен и спортски развој на Прилеп. Мојата заложба, а и заложба на новата локална власт, е со ваша поддршка, почитувани, со поддршка на сите граѓани, да се издигнеме над економското сивило и Прилеп да стане лидер во современото живеење, во примената на европските стандарди. Враќајќи ја слободата во општеството, отворајќи ги повторно вратите на демократијата, ние заедно чекориме во новата сегашност. Го продолжуваме аманетот на хероите да градиме сигурна иднина за наредните поколенија и наредните генерации. Делата на годишните добитници на наградата 3 ноември, а особено лауреатот за наградата за животно дело, врвниот архитект Душан Најдовски, се потврдува дека Прилеп има современи херои кои водат битка за вистинските вредности на сите полиња од животот. Честитки за наградените, честитки за боречката организација на Прилеп, која што ги негува сите традиции на народноослободителната борба. Честитки за сите граѓани на Прилеп, да ни е честит празникот 3 ноември. Благодарам.